Дојран ќе привлекува инвеститори преку слободни туристички зони. Ваква најава стигна од владата за развивање на туризмот на трите природни езера во земјата – Охридското, Преспанското и Дојранското. Според премиерот Груевски, ќе има многу бенефиции за потенцијалните инвеститори, кои ќе сакаат да изградат хотелски комплекси на некое од трите езера. Слободните туристички зони треба да привлечат и повеќе гости од странство.